Почитувани, факт е дека постојат сериозни сомневања, објавени во словенички медиуми, дека извршителот на Никола Груевски, Христијан Мицкоски, со црни пари финансира партиски мегафони со цел да шират антидржавна медиумска кампања, кампања против членството на Република Северна Македонија во НАТО. Факт е дека постои истражување, според кое што сума од 2,5 милиони евра завршила во телевизија Алфа и три интернет портали: Курир, Лидер и Нетпрес, сите познати по ширењето лажни вести и манипулации. Факт е дека тоа се истите медиуми кои што режимот на Груевски со години ги финансираше со државни пари за да го одржуваат на власт. Факт е дека СЈО отвори истрага под име пропаганда, во која што осомничените функционери на ВМРО-ДПМНЕ користеле народни пари за поткуп на одредени медиуми и за уредување вести. Факт е дека преку штанцање лажни вести, целта е да се брани криминалот на режимот и да се работи против членството на државата во НАТО. Потсетуваме, според истражувањето „Црните пари од Унгарија“, медиумите на Мицкоски имаат задача да го поткопуваат Преспанскиот договор и антидржавно да делуваат во евроинтегративните процеси. Од оваа пресконференција уште еднаш ги повикуваме институциите да постапат по објавените информации за нелегални пари кои завршуваат во овие медиуми. Ние сме правна држава и законите мора да важат за сите подеднакво. Како одговорна и демократска партија, СДСМ е посветена на унапредување на слободата на говорот и слободата на медиумите, но истовремено и на борбата против лажните вести, како и сомнителното финансирање на медиуми. Благодарам.